Синдикатот за образование, наука и култура смета дека не постојат реални услови за штрајк во образованието, изјави председателот Јаким Недолков образложувајки. Тие прашања што ги отвараат како спорни, независни од синдикатот, абсолютно не заслужуваат простор за штрајк. Мислам дека не постојат услови за штрајк од проста причина што прво нема преговори во завршна фаза за потпишување на нови колективни договори за основно и средно образование. Второ, дополнително од 10% очекуваме зголемување на плати во дејноста основно и средно образование. Недолков потенцира дека со Министерството за образование и наука се преговара за покачување на платите од септември. Во фаза на преговори, тоа што сме при крај на изнојдење на полни решенија за нашите членови и секупто за вработените во образование, би било стварно многу аматерски да се побара подигнување на членството на готовност на штрајк за прашања кои што се минорни во однос на овие две крупни работи што ги решаваме, колективни договори и зголемување на платите во дејноста образование. За разлика од СОНК, Независниот синдикат за образование и наука најави штрајк во училиштата во текот на септември, поради повисоките плати на вработените во образованието и започитување на колективниот договор. Штрајк ќе се организира во текот на септември и веќе испративме повик до сите колективи во училиштата и сме во преговори со нив, за да ни ја дадат довербата за покренување штрајк. НСОН е подготвен за штрајк, но треба да има повеќе членови, но требаат минимални 20% подршка од вработените во секое училиште. Изјави Томислав Гиевски, председател на Независниот синдикат на образование и наука. Во врска со намерата за штрајк на еден од образовните синдикати, од Министерството за образование и наука велат дека во моментов најмалку се потребни нови грижи за учениците и прекинување на нивниот воспитно-образовен процес, имајќи во предвид дека е загубено многу од наставата во изминатите години поради ковид пандемијата и штрајкот од минатата учебна година.